Благодарам, потпретседателке. Значи, ние денеска планиравме стандардно по член 87 став 2 да побараме пауза за да извршиме притисок до претседателот на собранието, да изврши притисок до секретаријатот да ја заврши работата кон нашата пратеничка Јована Мојсовска, значи барањето за патни трошоци, но денес парламентарното мнозинство ни даде уште поголема причина за барање пауза, значи милион пати поголема причина, имено да биде информирана јавноста. Вчера добивме СМС, ние пратениците, некаде околу 17:56, додека во 18:01 минута, значи буквално 5 минути после тоа, беше надополнета оваа седница со точката на дневен ред, ратификација на договорот за стратешко партнерство помеѓу Република Македонија и Велика Британија. Значи, тоа е тој договор кај што треба да земеме 6 милијарди евра отприлика кредит, комбинирано со едната милијарда веќе од унгарскиот кредит. Значи, ние додаваме фактички уште еден буџет повеќе од македонскиот буџет, кој што е околу 6,5 милијарди евра, и вакво нешто да се брза на овој начин автоматски. Јас сакам да прашам со кое право ова се брза? Ова е повеќе генерациски долг кој што оваа влада секако нема да го врати. Значи, ова треба општеството да одлучи, вакво нешто не е ветено на избори и ние, ако сакаме да покажеме дека сме сериозна држава, вакво нешто не смееме да брзаме. И понатаму претседателот на собранието или во негова улога сега вие потпретседателке не смее да биде еден вид слуга или извршител на власта, па све што ќе предложи власта у 2 секунди, у 5 минути да го става на дневен ред. Значи, мора тука да не има некои правила и бидејќи е ситуацијата сериозна и пресериозна, за да се соземете, јас барам еден час пауза.